На денешен ден, 12. септември, пред точно 75 години, своите млади животи пред олтарот на слободата, еднаквоста, правдата, ги положија нашите народни херои Стив Наумов и Мите Богоевски. Нивната жртва, нивниот допринос во народно-ослободителната и антифашистичката борба на македонците за нас треба да биде светлина за нашиот пат, како ние треба да ја градиме нашата Македонија. Со длабока почит, сакам да укажам од оваа прилика овде, дека секоја недоверба, секоја неискажана почит која што ја имавме во минати периоди од одредени политички субјекти во нашата држава, ќе биде строго осудувана. Токму затоа, сакаме на денешниот ден да положиме цвеќе пред споменикот на Стив Наумов и да укажеме поклон и почит кон нивното дело. Слава им!